Заседа волчја во матна зора крај горски пат. И краток пукот, и оде громок, а после мир и барутен чат. Седумте борци паднати в зора ги носат в прилеп на плоштад. Одеднаш веста црна птица писна над градот со жален крик. Здивен и злорад низ улиците крвник мине. Штит по штит. Го гризе камен зад петиците, го стрела смртно од сите лица градот бунтовник. И дочул тажна вест за сина. Нема да престапи таткото прак. Ни брат со мрачен лик ке мине за да го види мртвиот брат. Не. Стаил болка што срце кине. Одмаз да спрема тој машка град. Но клета мајка како да трае. Ја клукна змија. Болка ја сви. Шамија црна врзува таа и трча таму со здив стае за задно с Богом со својот син. Денот е мрачен. Навира дождец. Попуст и потихе плоштадот. Седмина лежат во крвав ред. Стражар и стражар изземнат над нив. Цинично свети бајонет. И ете таа дотрча таму. Ја зави мрак. Иако во очи магла и падна, со срце мајка го позна страдна. Го виде мртов сина си пак. Ги згрчи таа прстите, прекри лик, се стресе сета ко слаба трска, напна гради, но од градите не се чу силен, раздирлив вик. И само солза низ око ливна над мртов строј. И в миг, ко веда, ја светна мисла, безумна мисла, но мисла дивна. Не е тој. И тогаш мајка раствори очи, поглед што мине на труп и кал. И како жерав без пат и почин, што тоне тивко в небесна жар. Се стопи в срце тешкиот камен. И гледа мајка нов, чуден крај. И жив го гледа сина си таму, како во сонот што си го таи. Го виде таа во зора рана крај горски прв. На горски пат пред сите прв. Колона кај што од партизани достига вишен планински врв. Селула под нив просторот син. Вутрен пурпур небото тоне. И светнал таму езиниот син пред румен изгрев во орлов лет. Се гласи песна, горите звонат, изгрева сонце стапува ред. Сонцето оди пред таа колона.